Средното општинско училиште „Перо Наков“ доби столчиња, маси, компјутери и смарт табли за потребите на учениците од двата објекта, информираа денеска надлежните од училиштето. Учениците кои следат настава во централниот и дисперзираниот објект добија 200 столчиња, 100 клупи, како и 97 компјутери и седум смарт табли за опремување и модернизација на кабинетите по информатика. Средствата се обезбедени од општинскиот буџет. Директорката на училиштето Мила Жибак Димковска очекува да се подобрат условите за квалитетно изведување на наставата во училиштата. Вложувањето во опремата е клучно за нашите ученици и за вработените, изјави директорката. Јавната набавка за избор на компании за набавка на наставни образовни помагала, за училишни материјали и набавка на материјали, компјутери и смарт табли беше објавена кон крајот на минатата година. Настава во Средното општинско училиште „Перо Наков“ следат околу 800 ученици на македонски и албански наставен јазик. Учениците од прва година од профилите економски техничар, техничар за изработка на обувки и техничар за изработка на облека следат дуално образование.